И во Виница паднаа првите договори за користење на зелените картички за набавка на бесплатно гориво за земјоделска механизација за земјоделски стопанства. Од вкупно 200 милиони денари, колку што се предвидени со мерката 8 од програмата за финансиска поддршка на земјоделството, 1 милион и 700 илјади денари се за земјоделците во Виница. Благодарност до Владата на Република Северна Македонија и до Министерството за земјоделие, шумарство и водостопанство за проектот кој што го најавија уште во минатата година, а тоа е воведување на зелена нафта за земјоделците кои што се регистрирани во нашата општина и во цела наша држава. Со оваа мерка се опфатени 55.000 земјоделци на ниво на држава и има некаде околу предвидени средства околу 200 милиони денари. Подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во Виница почна со реализација на мерката 8 од програмата за финансиска поддршка за земјоделството во 2019 за финансирање на дел од трошоците за набавка на нафта за земјоделската механизација. Оваа мерка оваа година можат да ја користат 852 земјоделски стопанства. Вкупната сума за оваа мерка за општина Виница изнесува околу 1 милион и 700 илјади денари. Согласно методологијата и критериумите, минимум средства за оваа мерка се предвидени 500 денари, додека максимумот за оваа мерка е 100.000 денари. За виничките земјоделци секоја субвенција, па и оваа, е добредојдена. Доста значи во секторот на земјоделието секоја помош. Како субвенции, растително сточарство, млад земјоделец. Секако дека е многу добро, но кога ќе биде повеќе цената за зелената нафта, би било подобро. Ги користиме сите во гранки на субвенциите. Помошта е во висина од 30% од трошоците на земјоделските стопанства за набавка на дизел гориво за земјоделска механизација, но не повеќе од 100.000 денари по земјоделско стопанство, а овие безготовински картички се наменети за набавка на дизел гориво на било која станица на Макпетрол АД на целата територија на државата.